Имаат најнадова Штап да го споделуваат сите со поддршка за министерот. Безрезервна поддршка за министерот за внатрешни работи. Мислам, ама чекај, гледаш дека исти текст цело време. Само копи-пейст прават на текстот. Е, сега, господа ВМРО-ДПМНЕвци, господа граѓани, господа што протестиравте и родители. Дали ви е јасно сега дека и во една ваква ситуација поддршката оваа партија нема да ви ја даде никогаш на вас родителите, туку ќе му ја даде на министерот? За оваа партиска структура родителите се само сметња и пречка во нивното слободно и некадарно крадење. Вие, родители, во моментов им сметат. Оваа трагедија за оваа партиска структура е нешто кое што треба побрзо да се заборави. Оваа партиска структура нема да даде поддршка, како што гледате, на родителите, туку поважно е да дадат поддршката на министер. Така да од овие партиски структури, во суштина, поштениот народ нема што да бара. Затоа што тие нема да бидат никогаш на страна на поштениот народ, туку ќе бидат секогаш на страна на нивниот партиски шеф. Затоа што ако дадат поддршка на народот, тоа значи дека они даваат поддршка да се откажат од власт и да ја предаат во рацете на народот. Тоа нема да го направат. Не ВМРО, сите. Да напишат сите членови на ВМРО-ДПМНЕ поддршка за родителите. Имаше таква циркуларна порака? Имаше масовно давање на поддршка на родителите?